Така е, Милица Стојанова и Звездана Ангелска, ние се овде гостинки со кои што почнавме да му обетиме за премиерата која што начекува во среда, но јас би сакал да го почнеме и сигурно ќе има интересни моменти за почетоците и да се навратиме малку во времето, па да дојдеме до сегашност. Господјо Милица, има интересна приказна за вашето доаѓање во Скопје. Вие чинам бевте открива Паланка, така? Да. Така, открива Паланка. И за моментот кога сте стапнале во Скопје да бидете актерка. Првин дојдов на приемниот испит, распаметена од големината на градот, од големината на Вардар. Јас ја знаев крива река, не знаев толкава река. Но најсмешното е што кога ги сачекав сите да излезат од завршија приемниот испит, и кога влегов, малечко ти што бараш одвел до Смолетка, велам, јас дојдов да полагам приемен испит за театарска, средна државна театар. А си сгрешила, малечка, вика, денеска полагат за филмска академија во Белград. И да примат актери веднаш во театарот. Твоите, вика, полагаат утре. Како? Ја, чашуле, коле, чашуле, цел живот ме мајтапеше. Јас не знам што сум зборувала. Кога сум рекла, јас повторно не се враќам жива овде, или денес полагам, или веќе не доаѓам, голема работа ако не дојдам. Многу нешто сум изнакажала и они се сожалиле, дете му да не се фрли во Варда, и ме примија да полагам. Така. Неверојатно беше сето тоа и коле чашуле цел живот, има и расказ напишано за мене за тоа, смакнатите чорапи. Играв некој дете, осмолетка, тоа во школа што сум играла, мене немало кој да ме подготвува таму сама. Некој дете кое не сакаше да учи и се кара со буквите. И сите нишани си побарав, многу сум ги збунила, слободна сум била. По појма немам каде сум дошла. Што е то театар, институција? Нема, не знаев ништо, ја знаев приредби во школо. Так. Школски приредби. И од која пред да седнам, они ми ставија маса и ша, ги смакнав чорапите. А тие големи, високи чорапи, а јако ќе вречиња овде ка свиткам и јас да имам кратки чорапи. Дете провинциско. Сум ги смакнала да бидам гаменче, улично дете. Коле чашуле, цел живот. Ајде, мри, бега, вика, со смакнатите чорапи, дојде. Ама, коле, јас се костимирав, тоа намерно го направив, да бидам поинтересна. Така јас го положив тоа, ме испратија, не полагав со моите соученици, значи, утредента. Привилегирани. Привилегирана ептен, ама да не чуе никој, рекле, вундеркинд, звездата на театарот се роди. Стојка Цекова после ми го пренесе тоа. И есента си дојдов на училиште. Многу интересно. Вие не знаете кој почит го, која почит ја имавме ние према оние ветерани. Джува Лековски, Прличко, Мери Бошкова, Цветанка, Добрила Пуцкова, сите тие. Чекаме, добар ден, по 3-4 пати добар ден дури да ни кажат, леле, која среќа. Секоја вечер се гледаше представа, за разлика денеска младите не гледа. Ние учевме занае така од нив и си наоѓавме реплики, па утредента на улица глуматараме, си ги кажуваме нивните реплики и така. И имав таа чест уште во прва година, покрај машки колеги, да ми дадат Славчо да го играм во Печалбари. Ја женско ми дадоа тоа. Сакам да кажам за една селекција што имаше голема тогаш. 20 и неколку умина ќе не примеа, ќе завршиме 8 или 9. И така да многу убави спомени. Да оставам простор и на Звездана. Звездана, ти благодарам што дојде. Се шегувам, има време и ќе си промобетиме и за спомените на Звездана. Да. А каква е твојата приказна за почетоците? Сигурно не волку строго, сигурно не било
toliko napnat. Ne samo ovo, nego kažem, kako će se vratev ja svog kriva palanka, baba mi čije po svoj čebev, ko će i reče, ne završi, pa zašto te pratim da se šetaš? To veše stravično, zato toliko insistiram da polađam i uspeja. Zvezdana? Pa dobro, ja mnogo pati sam ja kažuvala mojata prикаzna, значи јас дојдов од музичката академија како надежна виолинистка, прва година завршив. Дете на актер сум и моите се разбира беа против тоа. Но ете се запишав на факултетот за драмски уметности, завршав во класата на професор Владимир Милчин, на кој што сум исклучително горда. Една мощна, интересна и талентирана генерација. И музиката ми е прва љубов. Баш еве, минатата вечер ми дојдоа колегите, односно колешките од средното музичко училиште да ме гледаат и онака прекрасно, прекрасно чувство е тоа. Така. Хајде малку да поразговараме за вашите филмски остварувања. Ете, сте имале можност да ја почувствувате магијата и во театарот и на филмот, но еднаш имате изјавено дека може би малку повеќе сте го засакале филмот. Зошто е тоа така? Ева, и какви филмски улоги си посакувате во иднина да ви се случат? Точно е тоа, јас не кријам, филмот ми е голема љубов. Сега без разлика, знаете, за да присуствувате на филм како актер, тоа треба да ви се погоди улогата. Многу зависи од продукциите. И филмот е комплетно различен од театарот. Меѓутоа, имам трпение, обожувам да работам на филм, без разлика за колкава задача станува збор. И секоја шанса која што ми се нуди, се трудам максимално да одговорам на неа. Знаете како, за филмот исто треба сериозна подготовка како и во театарот. Мислам, пробите се... Светлана, сакам само малку да го погледнам инсертот. Ова ми е најхит реплика. И јас која ќе те видам, ми текнува на ова. Ти ништо не си пропуштила. Од сабајле пукаат, а ништо не погодуваат. Пак си пробала да одиш, а? Ми го зема далинскиот. Аман бре, мамо, аман бре. Ми го зема далинскиот. И по цел дан гледа неке емисии за животини. Додека надвор патриотите гинат. Муж ти гледа жирафи во Африка, кретен. Се напи лек од сабајле? Да беше татко ти жив. Моментално ќе умреше од срам. Хвала ти Боже што го прибра на Африка. Мамо, Трендафил е миролюбив човек. Ма немој. Па што се женеше за кетка на воено лице ако га е ставо од војна? Тој да имаше муда. До сега 5 деца ќе ти направиш. Трендафиле, хајде врати го далинското. Трендафиле! Како кретен! Пушти бре, пушти! Ајде, затрудни ги нозотиш крокодил! Ма пушти го бре, пизда ли ти материна! А бре, не го моли! Пушти! Ма пушти бре! Мамо, ма! Па знаете ли вие колку кошта храна во овие војни времиња? Дај го јајцето. Дај го! Само нека ми го даде далинскиот! Трендафиле, врати го далинскиот, маму ви јебем, нервно ќе ме осакате! Нервно ќе ме осакатите. Јас тоа го употребувам нон-стоп после репликата во овој филм, од кога го изгледав Балкан Кан. Зборувавме за филмот. Шкода што во Македонија немаме толку голема продукција и не се издаваат многу филмови во текот на една година. Не се среќа, добиваат наши актери улоги, а ние, ја само ги насинхронизирам, големите звезди од југословенските простори на сите филмови, а не заигравме. Изостаревме, изумревме, шанса не добивме, ама требаше не да Арнерич, не да Спасоевич, Жигонка, Божидарка Фрајд, кој ли не? Ние пропуштивме таа можност, но сега е одлично. Да, сега е подобро, се надеваме дека ќе се снимаат уште филмови. На вистина, јас посакувам на сите мои колеги да им се случи такво нешто. И знаете, за филм исто така треба кондиција. Се чувствува тоа ако не снимате извесен период, исто како и театарот. Така да, дај Боже, мислам дека ќе се случува. Да. Но во секој случај игравте во убави серии, кои што во тоа време ги имаше многу.
и сите ги гледавме и сите ги помниме. Да, така, помните. Ако немало улоги во филм, серии имало много. И теледрами. И теледрами, така. Радиодрами, радиото чест секоја ги чуваат, но другите ги бришеа зашто им треба касетите за други снимања. Така да младиве сега немаат прилика да гледаат се она што е на времето снимање. Има една мала прилика, сега ќе им ја пружиме од втората смена да погледнеме еден инсерт. Може ли? Нешто си ми тесен, во раменици, бе. Мирката ни ти е точна, баво. Габе, да не си ми мрка одмата. Да посетиште? Да, сум го заборавила. Заедно со Мартин Трчевски, кој што пред некоја емисија беше овде во студиото, па исто така и со него падна му абето токму за оваа улога и оваа ТВ драма му доаѓа, така? Серија беше. Серија, да, една од успешните серии кај нас во Македонија. И сега и тоа го немаме. Го немаме. Избришано е. Мене ми е жал Шути и Рогати што е избришана. Една фантастична серија кај што сите ветерани наши актери, од првите до младите, игравме на Кумановски. А, имав една реплика, сеќи ти испржу, вика, креме надле у живот не си ги јеа такви. А многу интересна беше, ја нема никаде таа серија. Огромна серија. Може да во архивата на Македонија. Се уште стои некаде паѓа прашина. Милица, за себе имате многу ликови, над 200 ми се чини. Добитник сте за многу високи признанија. Јас ќе набројам и некој од нив. Највисоката републичка награда 11 октомври за ролја Животно дело, потоа наградата на градот Скопје 13 ноември, Стерината награда за театарски игри во Нови Сад, наградата во Идан Чернодрински и уште многу други. За улога и за Животно дело исто. Како што кажавме, многу голем број се овие високи признања. Два пати актерска на годината. Така, од другиот екран. Да. Јас на вистина ви се воодушевувам на енергијата која што ја поседувате и од каде ја црпите таа огромна актерска сила за сите овие години? Од животот, пред се од љубовта кон професијата, има. Мора да се негува таа кондиција. Цел живот се работело со огромна љубов, огромна. Дури ме кореа по младите колеги, не ти е ли здодевно веќе. Јас мислев дека ако ме тргнат порано од сцената, порано ќе си заминам некаде таму на летување. Но еве и сега, јас не се либам да кажам на мојата 83 возраст, јас соуживање. Оно што е интересно, кога сме кај вас, повозрастните, нели, актери и така натаму, со нова технологија многу-многу не баратат. Но оно што е интересно за вас, ви имате и Facebook страна. Сами ја одржувате, ја работите? Не, Искра, ќерка ми. Така? Не, јас немам освен телевизор и DVD, кај што цедиња, купишта имам дома. Се што и ова сега ќе ве малтретирам да ми дадете снимка. Ќе може да поменете на YouTube. Во моментот се подзатуваме на вашите фотографии од младост. Ева, уствари, ја погледнавме како изгледа на Facebook страна. Да, имаме и неколку фотографии. Аз би ги молел од режија да илустрират додека овде кај си разговараме од вашата младост. Така да ме навратиме малку веќе кога тоа го правиме со разговор. Така ли? Еве. Колко години? Ова е Фафи, матурантка бев со мојот драг професор Илија Милчин режираше. 52 година е ова. 52 година? Да. Матурантка бев. Добро, уште една ајде, режира мојот. Мерам да го забележам, оној сјај во очите кој што и ден денес го имате. А, Горан Степановски пишува во мојата монографија. Ова е Ана Франк, 58 година, веќе како вработена.
Дневникот на Ана Франк, што плачев кога ми ја дадоа ролјата од страх, вие сакате да ме уништите, јас не сум играла главна улога и неќе можам да ја направам. Така, Звездана, вас која улога? Овде многу улоги спомнав, вас која улога ви останала во сеќавање, си ја помните и ви е драго дека сте ја изиграле? Па имам и јас, да не се лажеме, јас не сум од вчера. Меѓутоа, секако, сакам денеска за нашата Милица Стојанова да поразговараме. Па ништо, можам само да ја споменам последната улога во Електра. Значи, тоа е представата Електра, која што беше премиерата во септември. Тоа е во режија на Андри Жолда, каде што играм Клитемнестра. И секако ова последна улога, која што нема да биде последна, да се вратиме на Алма Малер, која што е една голема провокација и предизвик. Ке има и следни улоги. Овде, како што рековме, значи, го толкувам тој помлад аспект на ликот на Алма Малер. Во иднина ќе постојат представи кои што ќе ги режирам, понатаму ќе играм, значи како актер не се откажувам, иако е исклучително тешко да се биде паралелно и на сцена и како режисер. И јас не практикувам, многу одам наеднаш само заедно со Милица Стојанова во една представа, еве да ја споменам, Ана, според мотивите на Ана Франк. Игравме тогаш, бевме три Ани. Тоа беше пред, значи, 2003 година, да речеме дека се 12 години поминати. Тогаш и играв и режирав, но тогаш не практикувам такво нешто. Ако го режирам, се обидувам максимално актерите да го дадат она што јас би сакала да ги покажам во најдобро светло. Последната премиера беше во Кумановскиот театар, Мајка Храброст, еве да споменам и тоа, чија премиера беше во ноември месец. Во насловната роља ја игра Кети Дончевска Илич и се надевам дека таа представа ќе гостува и во Скопје. Во Матичната куќа, значи, играм и сега после се надеваме, како што реков и на пресконференцијата, дека со оваа представа, чиј повод е имено Алма Малер, ќе гостуваме и низ Македонија, предвидени се доста репризи, а се надевам дека и надвор од државата достојно ќе ја представим, бидејќи се работи за камерен проект. Јас се благодарам многу за двојното време, па ќе мора да направиме сериал од гостување за да се спомнеме и за да се кажеме. Има што да се зборува. Така. Уживам да работам и Војковања, работевме заедно, се прекрасно. Така. Ви благодарам, ви посакувам успешна премиера и понатаму, нели, успех и приватно, а Бога ми во актерството. Па да се видиме во следна прилика. Тука благодарам на гостувањето. Можеме ли разговорот да го завршиме со вашата омилена фраза? Животот е уметност, уметноста е живот. Да ги поканиме сите заедно, сите гледачи да дојдат на премиерата и секако почесто да го посетуваат театарот. Фала ви уште еднаш, ќе гледаме во нека следна прилика. Оно што со кое што продолжуваме, тоа се филмските предлози за оваа недела од видеотеката на Макс ТВ.